Петпати повеќе интервенции се регистрирани ова лето на територија на Штип за разлика од претходниот период. Екипите на територијалната противпожарна единица Штип со полни раце работа. Речи си 100 пати интервенирале на пожари на отворено. Командирот на територијалната противпожарна единица Дарко Коцев потенцираше дека ова лето бројот на пожари е рекорден, а со тоа и бројот на интервенции на штипските пожарникари. Ова лето беше зголемен повеќе од 5 пати од преходните периоди, така да ова лето имаме рекордни пожари, кои негде над 90-100 пожари имавме на отворен простор. Забележува дека со намалување на дневните температури се намалува и бројот на пожари, но тоа не значи дека е намален и обемот на работа. Додава дека се интервенира во сообраќајни несреќи, повици од страна на граѓаните и слично. Па периодот има уште интервенции, не се како во летниот период во поголем број, сега се во помал број, но сепак интервенции имаме секојдневни. Имавме и сообраќајки, запалени автомобили, така да овој период имавме доста работа. Коцев истакна дека дел од интервенциите се реализирани како помош на останатите општини кои имале потреба од тоа. Во оваа прилика апелираше до граѓаните да бидат одговорни и да не пала тога на отворено со цел да не се појавуваат пожари на отворено, кои може да остават огромни последици и материјални штети. Дополнително апелупати и до земјоделците да не ги палат земјоделските остатоци.